На моје огромно задоволство денеска заедно со представници од секторот за урбанизам и општинската администрација, заедно со тимот на советници, кои што излеговме пред граѓаните со едно огромно ветување дека двете улици долж урадениот порој на Крушевска република ќе бидат целосно обновени и реконструирани, значи не станува збор само за еден слој на асфалт, туку за буквално целосна реконструкција. И еве сме во увид да видиме дека веќе механизацијата работи на првиот слој на асфалт од 7 сантиметри и до крајот на денот очекуваме целиот потек на едната страна на Крушевска република да биде завршен и со втор слој асфалт со 4 сантиметри дебелина, што е навистина бенефит за граѓаните од овој дел на градот, заради тоа што им ја подобруваме комуникацијата со градот, нема да возат по овие стари улици, какви што не сака ни еден граѓанин или жител на општина Струмица да вози. Секако бенефит на оние кои што живеат долж улицата, но и бенефит за оние од граѓани од Турското мало, бенефит за посетителите на еден од најубавите храмови во Струмица, Светите 15 Тивирополски свештеномаченици. Особено важно што овој потек го завршуваме пред еден од најголемите празници Великден, а секако и пред муслиманскиот празник Байрам, што навистина е бенефит и добробит за граѓаните. Очекуваме дека во најскоро време, во разговор со изведувачите, ќе започне и другата страна на Крушевска република и во најкраток можен рок ќе биде целосно реконструирана двете улици во должина по 580 метри за како реализирано барање и ветување пред граѓаните. Овде потенцирам дека зборот кој што го даваме пред граѓаните не е доволно да го реализираме пред избори. Затоа, јас како градоначалник, со тимот на советници и целата општинска администрација, во континуитет ги реализираме нашите предизборни ветувања.